Вашите колеги од шаторот, Антонио Милошовски е министер за надворешни работи и предпоставам на странците со исклучително задоволство им објаснува мултикултурализам, им објаснува граѓански права, им објаснува рамковна Македонија. Владко Ѓурчев и да не го споменуваме специално. Тоа е асистентот од шаторот. Секој го гради својот животен пат. Некој е подготвен да тргува нешто да добие од нешто да се откаже. Не би сакал овие двајца да ги коментирам од проста причина што јас сум човек кој што со вакви луѓе повеќе сака да разговара во дуел, значи во четири очи, да не биде дека некој некого плука, па потоа да се жали еден на друг и да се раскажуваат приказни. Вакви дилеми околу протестите или околу било што за овие учесници било најубаво да се разрешат тета-тет, во очи, во живо, без наместени прашања, на една отворена и джентлменска дискусија. Бидејќи не сте во истата партија, тоа неќе можете таму да го решите. Но мене ако ме прашувате, па тоа е уште подобро. Знаете зошто? Затоа што и демократијата како процес, односно како начин на водење на живот, на поединец, а и на обштеството, подразбира дека луѓе со различни мислења и треба да се сретнат да разговарат на овој начин, а не да се кријат зад емисии кои што се изрежирани, кои што се снимени однапред, а се представуваат дека се во живо, со прашања кои што се нарачани и не се од гледачи кои што ви телефонираат, туку ви од студио ги барат. Тоа се, за жал, некои процеси кои што ние сакавме 97 година да ги стопираме. Ние сакавме да го промениме тоа. Ние сакавме Македонија донесеме друг начин на дебата, на размислување. Не е ни во крајна линија ни битно дали некој во право или не, може секој да погреши, меѓутоа треба да се има едно основно цивилизациско достигнување како треба да се водат работи. Ние, иако сме во тешка изолација, можам да ви кажам, погледнете ги само дебатите кои што се водат на Хрватска телевизија или на телевизија Србија, односно како беше тоа Београдската телевизија. Ќе видите дека станува збор за луѓе кои што имат жестоко различни ставови, меѓутоа може да ги соопштат без да се пуштат крв. И со дискусија, со размена на зборови, со размена на убедувања го бараат, ја бараат поддршката од јавност, а не со изрежирани и емисии кои, од кои што ви се гади, за кои во Македонија има на тони. И дури да се понудите да одите во такви емисии, немаат партиска дозвола да ја повикаат. Ако ова со условно гасни комори за шиптарите кои што беа плакати, кои што прошета на тие протести, беше младешко бунтовништво, вклучително на едно момче кое доаѓа од Куманово, кој што пораснал во средина, во која што сме делеле слични приказни на, како се вели, на нашата градска улица со албанците, тогаш една втора епизода, која доби малку гласност, беше ли исто толку наивност и бунтовништво или беше првото осуетување на проблемот внатре во ВМРО-ДПМН на неколку млади луѓе, тоа оној фамозен текст да се поразговара внатре за бугарската врска во ВМРО-ДПМН, која предизвика, како се вели тоа, прочистување на редовите која вие не ја раководевте. Некои други зема да ги прочистат по основ на таа приказ на редовите, ама за сосема други потреби. За гасните комори, пак ќе кажам, не, тоа го тргаме настрана, и сакам да го разјасниме како дилема која што веројатно до ден денеска останува. Никој од нас не побарал такво нешто, ниту јас сум помислил такво нешто, и мислам дека тоа не е дел од една демократска борба и културно миле, и не е дел, односно не е можност која што може нормален човек да ја посака. Јас пак ќе ви тврдам, односно ќе изречам мој став пред јавноста, дека тоа е подметнато од тајните служби. Ако го земете во контекст, оно што го прочитав во досието, значи ако земете какви монструозни планови можеле да смислат, па да истражуваат моје обкружување, да истражуваат мои контакти со кои што сум се контактирал дискретно, да ги истражуваат сите политички контакти во Куманово меѓу младите луѓе, и да се обидуваат да подметнат нешто за да би ме проиграле, ништо не е чудно да биле подметнати и таквите летоци. Така што од нив се оградувам и мислам дека ако беше моја политичко кредо или моја политичко стојалиште, немаше зошто ја и сега да не го потврдам тоа. Но мислам дека е тоа дел од едно темно минато,
и би сакал да остане таму. Малку ме почетувате, за жал, не сега не е контекстот тајните служби, ама еве деновиве по повод кој ги организира протестите пред канцеларијата на Европската мисија. Одговорот на ВМРО-ДПМН е тоа се некои луѓе уфрлени на СДСМ кои се облакаат како ВМРОвци и прават проблеми. Не одрекувам дека тајната служба имаше сериозна улога во добар дел од македонските процеси. Ние се уште немаме сила да говориме малку поотворено колку тие диригираа од важните процеси во почетокот на 90-тите, но ме станавте должен за ова мала епизода од бугарската приказна, да не се задржуваме премногу. Значи, околу бугарската епизода, точно, имаше поделени мислења во ДПМН. Тоа што уште за мене беше ВМРО-ДПМН. Линијата која што е водеше, која што беше хардлайнерска на таа во одбрана на тие позиции, иако ние како млади луѓе сме се судирале доста отворено, беше Антонио Милошевски. Значи, тој човек имаше подруги гледања и настана еден крш, бидејќи се објави еден текст додека сениорите беа на одмор, и сеќам на еден наслов: сениорите на одмор, младинците ја средуваат партијата. Но како и да е, за да не навлегувам длабоко во идеолошката поделба и разномислие, кое што е исто така инхерентно и може да го има и секоја партија, и треба да го има, и здраво е да се дискутира за сите такви тенденции, и секој може да има одредено и надградување на своите ставови, и менување на своите ставови. И основната идеја беше што ние имавме право да дискутираме. Значи, ние седнувавме како една млада гарнитура и дискутиравме. Што е наша позиција? Ние сме подмладок, ама не сме ние лепачи на плакати. Ние сите имаме факултети. Ние сите сакаме и ни учиме да ја не сите, апсолутно, но сме на факултети. Сакаме да ги завршиме факултетите. Некои сакаме... не. Апсолутно, не можам никого да бранам. Значи, извинете, нема да се доведам во ситуација да ги бранам луѓето кои што немаат факултет. Тоа е нивен проблем. Значи, она што беше идејата, да го научиме политичкиот систем, да дадеме некој допринос на политичкото миле. И тоа го правевме. И сега се направило проблем. Дали е тоа подобро? Еве, јас ќе прашам, од 2013 години состојбите кога имаше подмладоци, кога се бира слободно на тајни избори, кога имаше кампања низ Македонија да се избере лидер на подмладок, или сега со јавен конкурс ќе повикате луѓе и ќе си одберете и ќе си го поставите некој од озгора. Суштината на демократијата, ако не се научи во партијата, значи ако во партијата нема било каква пирамида, да се тргнува од основата, да биде структурата незатворен волшебен круг каде што одлучува еден човек, ако вие таму не ги научите младите луѓе да бидат слободни, да бидат со своји идеи